На само 7 години го освои првиот златен медаљ на меѓународен карате турнир. Даниела Волчевска од Тетовско Фалише беше најмладиот учесник на 12-тиот меѓународен карате турнир Гранд Прикс во српскиот град Ниш, кој се одржа во неделата и на кој учествуваа неколку стотина каратисти од Македонија, Србија и Бугарија. За малата каратистка Даниела, која овој спорт го тренира повеќе од една година и има жолт појас, ова беше прво официјално натпреварување и освојување на прво место. Инаку на карате натпреварот во Ниш учествуваа 18-мина каратисти од карате клубот Тигар од Тетово, а освен Даниела уште двајца членови во соодветната возрасна категорија се закитија со златни медаљи. Даниела Волчевска, имам 7 години. На натпреварот во Ниш го освои златниот медал. Кажи ми, колку деца имаше таму, дали ти беше најмала? Да. И дали ти беше тешко да се натпреваруваш? Не. Која ката ја? Хидан Шодан. Зошто го избра каратето? Јас имам тетка Ангела, тренира карате и сакам да бидам како неа. Кажи ми, во кој клуб тренираш во моментот? Во Тигар. И колкумина таму сте имали мали деца исто како тебе или можеби таму си најмала? Најмала сум. 7-годишната Даниела Волчевска е второодделенка во основното училиште Кирил Методи во Фалише. За неа не претставува никаков напор да биде успешна на училиште и редовно да ги посетува часовите во карате клубот Тигар во Тетово. Себе си уште од сега се гледа како успешна каратистка. Во моментов се подготвува за меѓународен карате натпревар во Црна Гора, кој треба да се одржи кон крајот на месецов.